Продолжува процесот на легализација на Дивоградби во градот Прилеп. Традиционално, на крајот од неделата, обично во сабота, доделуваме решенија за легализирање на објекти. Бројот на нелегализирани објекти во градот Прилеп од ден на ден се намалува. Мислам дека до крајот на годината, ако продолжиме со ова темпо, дека Прилеп ке нема повеќе Дивоградби, односно ќе заврши процесот на легализација. На ниво на Македонија сме лидери во однос на процесот на легализација. Се надевам дека тоа темпо ќе го задржиме и понатаму. Ова значи што го кажа градоначалникот и кредита си зема, ми лично мое, да знам дека е мое ова. После 30 години изработена е, па сега добивме. Што значи тој документ? Се, прекрасен документ за мојата обнова, за куќата. Све.